дискусии, како Македонија станува независна држава. Белград инсистирал на доаѓање на Киро Глигоров. Киро Глигоров беше еден од потписниците на контраманифестот на АСНОМ во 44-та година. Покрај манифестот има и контраманифест. Тито се противел во прогресот да стои и Македонија, по интервенција на Ѓорѓи Димитров е ставен во април 41-ва година. Во прогласот за кревање на Во првиот проглас не постои Македонија. Не постои Македонија? Да. Значи, ставена по барање на на Ѓорѓи Димитров и на Коминтернот. Во вториот стои. Зошто? Затоа што и комунистичката партија што е основана овде на чело со Шоторов, историјата нас ни се повтори 91-ва, слично како 41-ва, следи жестока реакција од Тито. Кој им дал право на македонците да формираат своја партија? Не може. Може само покраински комитет. Автономија, значи. Сфаќате? И наредува сите да бидат ликвидирани. И така и се случи. Само двајца го имаат преживеано тоа. Шаторов во многу чудни околности некаде 44-та година загинува во едно село кај Плевен. Да. Во организација е меѓу Бугарската работничка партија, комунисти, Цува Драгојчева и југословенските раководство, организирано е тоа убиство и он е убиен од позади, на спиење. Значи ликвидиран. Ликвидиран. Македонската комунистичка партија брои 700 луѓе. Само 700 луѓе. 700 луѓе. А после доаѓањето на Драган Павловиќ Шилјо со намера да го расформира комитетот и да се преиначи од Сојуз на комунисти на Македонија во покраински комитет на Комунистичката партија, се знае чиј покраински комитет ќе биде, настанува голема реакција, дури физички е претепан инструкторот Драган Павловиќ Шилјо, познато име презиме, нели? Да. И тоа што он пишува едно писмо до Ранковиќ, му се жали дека едва и жива глава спасив таму, ќе мора со други методи да се расправиме и вика, сите да бидат ликвидирани, имам налог стариот. И така почнува ликвидацијата на двајца. И после го носат Лазар Кулишевски, 21-годишно момче, за секретар на покраинскиот комитет. И во тоа време она се буквално расформира, останува 200 членови. Учевме дека нашата делегација во Јајце не стигнала затоа што имало снег на Романија и така натаму, но не е ни поканета.